Штипската локална самоуправа инвестираше со активности на улицата Косовска. Денес градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски на увид да се види што е сработено таму, е бетонирано и тампанирано на дел од улиците. Во изминатиот период се работеше на реконструкција на оваа улица. Ние во претходниот период извршивме тампонирање на улица Косовска и бетонирање на оваа улица. Зошто бетонирање? Затоа што под вакви услови, под ваков стрмен терен не може да се асфалтира, но улицата подобро технички изводливо да биде бетонирана и затоа имаме истампонирано и избетонирано некаде околу 730 метри квадратни улици овде, со што овозможивме граѓаните да не газат повеќе по кал. Тоа ни беше и предизборното ветување, но и покажуваме дека работиме не само во централното градско подрачје, каде што работиме на подобрување на инфраструктурата, но работиме и во овие делови каде што воопшто немаше елементарни услови за функционирање и за живот на граѓаните. Изведувач на работите е јавното претпријатие Стипион 2011. Оваа инвестиција ја кошташе општината нешто околу 820.000 денари, а изведувач на работите беше јавното претпријатие Стипион. Со ова сакаме да покажеме дека секој граѓанин ни е важен, дека секоја точка од територијата на општина Штип ни е важна и затоа се зафативме да ги решаваме еден по еден овие проблеми за кои што се немало слух во претходниот период. И токму затоа знам дека граѓаните постојано бараат да се разрешуваат вакви состојби, да се санираат вакви улици. Сакам да им кажам дека работиме на санирање на оваквите црни точки, би рекол, би ги нарекол, во нашиот град. Тековно, една по една работиме да ги отстраниме и верувам дека во наредниот период ќе бидеме успешни во оваа замисла и во оваа задача, се со цел да донесеме достоинствен живот за граѓаните на општина Штип. Активности за уредување на улици локалната самоуправа во Штип ќе реализира низ сите населби од градот.